Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Јавното предпријатие кој управува со депонијата Русино има ненаплатени 6 милиони денари. Производи изработени од рециклирачки материјали изложени на првиот Чарпланински базар. Доколку добиеме понуда за да влеземе во владината коалиција, ќе ја разгледаме. Овој став денеска го соопшти веде председателот на политичката партија Алијанса за албанците. Јавното предпријатие Русино Полок, кој управува со депонијата Русино, има ненаплатени 6 милиони денари. Од раководството велат дека неговиот опстанок е во опасност. Долг од 6 милиони денари кон депонијата Русино на 4 полошки општини од вкупно 9 кои одлагаат отпад таму. Иако конечно започна да функционира како сите депонии, на сметката на јавното предпријатие кое стопанисува со неа има мал проток на пари. Директорот Бесим Догани се надева дека ќе бидат подмирени субвенциите и фактурите за да издржат до крајот на годината во исплаќање на финансиските обврски кон вработените и дневните трошоци кон операторите. Поуспешни во плаќањето на давачките се покажале помалите општини, за разлика од поголемите кои пак имаат и повисоки сметки. За нас како предпријатие, како депонија Русино се битни општините гостивари Тетово. Ако тие не извршат наплата на времено, тогаш и функционирањето на депонијата е во опасност, бидејќи тие се и најголеми корисници, односно одлагаат најголем дел од отпадот од полошиот регион. Доснат овие две општини, досни општина Желино, досни општина Јегуновце. Иако на централно ниво се бараат решенија за справување со отпадот, сепак во практика на локално ниво реализацијата оди бавно, вели и директорот на Центарот за развој на Полошки плански регион Фатмир Саити. Веќе се добиени пари, тоест Министерството, владата на РМ за 5 региони да го реши проблемот до крај со управувањето на отпадот. Еден од тие региони и Полошкиот регион, меѓутоа управувањето со самите депонии, значи тековните трошоци, немаме некое решение моментално што ни дава комоција, значи не сме у убава позиција од тој аспект. Русино како дива депонија со години беше еколошка катастрофа. Од предпријатието информираат дека сега 40% од територијата каде беше полаган отпад е порамнет и покриен, а се собираат и отпадните води, со што штетата се намалува до 80%. Имаме базен каде што се собираат исцедокот и отпадните води, кои навремено ги пумпаме назад во депонијата за да истите немаат можност да течат низ шумите, ливадите кои се под депонијата Русино. Во сезона се одлагаат до 400 тона дневно, имало денови депонијата Русино да менаџира со 1000 тона. Предпријатието добило начелен договор дека од 2023 година 1 тон ќе се фактурира по 5 евра. Посетителите на Попова шапка вчера имаа можност да бидат дел од првиот Чарпланински базар на кој беа изложени производи изработени од рециклирачки материјали. Настанот беше збогатен со музика и спортски активности. Попова шапка вчера беше домаќин на првиот Чарпланински базар. На базарот своји изработки понудија 10 учесници, чии производи се изработени од рециклирачки материјали, односно во духот на одржливоста и свеста за зачувување на животната средина. Атмосферата на настанот во текот на денот беше збогатена и со музика. Љубовта кон шара и нејзините убавини кои ги нуди на посетителите биле главните причини организаторите да реализираат настан од ваков карактер. Овој базар е специфичен по тоа што сполутува уметност, планина, одржливост и свест. Тука имаме брендови кои што изработуваат работи кои што се од восок, например, рециклирана хартија, тематика, планина и така натаму. Како што кажав, нели првиот базар на оваа надморска висина, 1700 метри, воопшто првиот базар на Чарпланина.
Во рамки пак на вчерашниот настан на Попова шапка, за љубителите на адреналин и авантура беа реализирани спортски активности. Покрај тоа карактеристично за овој базар е што не е само базар, него е настан затоа што има и две спортски активности. Едната спортска активност е возење електрични велосипеди до Јелак и искачување на црн Јелачки врв. Инаку на настанот присутните имаа можност одблиску да се информираат и за апликацијата Халк Еко на Халк банка, која овозможува формирање здрави навики и придонес за зачувување на животната средина. Од Стопанската комора на Македонија одржа пресконференција на тема туризмот во функција на интензивен економски раст. Имено според официјалните податоци од Државниот завод за статистика, зголемен е бројот на туристи во периодот јануари-јули 2022 година споредено со истиот период минатата година за 53%. Кај домашните гости има раст од 13%, додека кај странските гости растот е 100% или двојно повеќе странски туристи дошле во првите 7 месеци оваа година, споредено со истиот период лани, што е за очекување, мајки во предвид затвореноста поради ковид кризата. Меѓутоа, споредено со 2019 година, си уште сме далеку од податоците за достигнување на бројката на туристи од 2019 година. Имено, за да потврдиме дека е тоа така, споредбата јануари-јули 2022 споредено со истиот период од 2019 година покажува пад од 32% кај делот на странски туристи и ноќевања реализирани од странски гости. Единствено, зголемен обем на број на туристи и ноќевања има кај туристите од Србија, додека сите други странски туристи имаме број на намалување на број на туристи и број на ноќевања. Иако се наоѓаме во голема криза, ковид и војната во Украина, која досега во последните 50 години, а можеме да кажеме и во 100 години не сме имале, сепак се бориме да ги надминеме сите препреки и да обстанеме. За проблемот со скапата струја и недостигот на соодветен кадар, исто така се едни од најголемите топ проблеми со кои се соочуваме во секторот денеска. Следејќи статистиката, но и целиот период на ковид кризата и сите анализи што ги правиме како деловен сектор, веќе трета година со акцент на двете студии изработени во 2020 година, кога започна корона кризата, во мај 2020 и последователната студија во ноември 2020 година, како и сите следни чекори околу предлагање мерки и анализи на трендовите за креирање пакети за поддршка и стимул за развој на туризмот во светот, актуелните состојби на домашниот план, како здружение изработивме план за интензивен економски раст и унапредување на извозот преку туризмот. Мене ми се падна таа чест да го најавам основањето на Национална асоциација на туроператори и туристички агенции на Република Северна Македонија во рамки на Стопанската комора на Северна Македонија. Скратениот назив ќе биде НАТТА. Во услови на вакви предизвици, во моментов, туристичките агенции кои произведуваат и продаваат туристички аранжмани во земјата и странство, не препознаваат адреса за обраќање, односно не добиваат поддршка и стручно мислење за потешкотиите со кои се соочуваат, поради што действуваат неорганизирано и во фрагментирани делови преку различни коморски форми и здружувања. Мисијата на асоциацијата е денес да помогне во создавање на потребните услови за развој на модерна, конкурентна туристичка индустрија, на професионална основа, на социјално прифатлив начин и преку одржливи методи во кои членките ќе ги уживаат придобивките од членството преку компетентна и практична помош при решавање на проблеми од дејноста и добивање на соодветна заштита на нивните интереси пред владата и другите институции. Веде председателот на Алијанса за албанците Арбен Таравари, одговарајќи на новинарско прашање, изјави дека доколку нивната партија добие понуда за влез во владината коалиција, ќе ја разгледаат. Тој не сакаше да ги коментира последните случувања во ДУИ, но оцени дека е почнат распадот на ДУИ. Nuk kemi ashtu diçka, nuk kemi biseduar, ne jemi fokusuar tash në
Не сме разговарале околу тоа, оти сега сме фокусирани во реорганизирањето на партијата. Повеќе сме на терен и водиме разговори, ги слушаме активистите и тие кои што се симпатизери на Алијанса за албанците. Темата за условување за тоа дали да се влезе или да се излезе не сме ја дискутирале. Ние не сме биле дел од владата, ниту пак сме размислувале. Но ќе размислиме, ќе разгледаме опцијата ако постои таков предлог, но сега за сега нема ништо такво. До вчера мислев дека се случува следната епизода од првиот филм, но мислам дека е подлабоко од тоа. Не сакаме да ги коментираме развивањата во другите политички партии, но мислам дека полека се случува раздорот на Дуи, но ќе видиме, да му дозволиме на времето да ги изнесе сите случувања до крај. Министерот за надворешни работи Бујар Османи истакна дека Македонија нема да ги признае референдумите за отцепување на украинските територии и нивно присоединување кон Русија. Генерално светската безбедносна архитектура и европската, која што е создадена после Втората светска војна, го гарантираше мирот повеќе од 75 години во светот. А тоа е главните принципи на Обединетите нации, на ОПСЕ по однос на почитувањето на суверенитетот, територијалниот интегритет, меѓународно етаблираните граници. Посебно таа безбедносна архитектура ги бранеше малите земји. Тоа што направи Русија е директно кршење и рушење на принципите на меѓународното право и на европската безбедносна архитектура и токму тие принципи кои што гарантираат суверенитет, територијален интегритет и признавање на меѓународно етаблирани граници. И од тука не зборувам конкретно за некаков директен ризик овде во соседството, меѓутоа рушењето на принципите на меѓународното право го ставаат светот под ризик на нови војни, на нови конфликти, на нови пристапи од типот поголеми држави да напаѓаат и анектираат помали држави и од тука е многу важно Украина да ја победи оваа борба, да победи во оваа војна. И затоа е многу чудно што има граѓани на Република Северна Македонија кои што сметаат дека е оправдана руската агресија во Украина и затоа сите треба да разборуваме што повеќе јавно по однос на последиците од рушењето на меѓународното право, од употребата на нуклеарното оружје во јавниот дискурс, од лажирање, односно создавање креирање на манипулативни референдуми со цел да бидат алиби за анектирање на територии на соседни држави, без при тоа да наведам дека ние имаме конкретен ризик од некои од соседните држави, туку генерално нашиот континент и светот е под ризик со рушење на принципите на меѓународното право. Еве сега кажувам јасен став на Република Северна Македонија дека се тоа манипулативни референдуми кои што имаат цел да создадат лажно алиби за анектирање на окупирани територии на соседни држави и ние нема да признаеме такви референдуми ниту резултати од такви референдуми. Малолетник пријавен за семејно насилство, пријавен пожар во дрвена барака, билтен на СВР Тетово. Денеска околу 9 часот и 30 минути полициски службеници на СВР Тетово оделение за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода малолетник од Гостиварско село, кој вчера бил пријавен од неговата 38 годишна мајка дека во семејниот дом физички ја нападнал нејзе и сестра му, а им се заканувал и со остар предмет. По целосно расчистување и документирање на случајот против него ќе следува соодветен поднесок. Вчера во 12 часот и 15 минути во СВР Тетово е пријавено дека настанал пожар во импровизирана дрвена барака за продажба на земјоделски производи на улица Илинденска во Тетово, собственост на 57 годишникот Тетовска Мала Речица. Нема повредени лица, а оштетено било и паркирано возило во близина на стамбена зграда. Увид извршила екипа од секторот за внатрешни работи Тетово. Санкционирани 46 возачи затоа што непрописно престигнувале и 36 кои возеле пијани на патиштата во Тетовско-Гостиварскиот регион. Акциски контроли на полицијата за време на изминатиот викенд.
Полициски службеници на СВР Тетово вчера од 14 до 19 часот на поширокото полошко подрачје спровеле засилена контрола за неправилно, односно непрописно престигнување, во која вкупно биле откриени и соодветно санкционирани 46 прекршоци, 10 во Тетовско и 36 во Гостиварско. Најголемиот број од прекршоците, односно 34, се однесувале на престигнување на забранети места, 10 на други места и едно на непрегледно место и во колона. На возачите прекршители изготвени им се законски предвидените поднесоци и ќе се соочат со адекватни парични глоби, кои зависно од прекршокот се движат од 45 до 250 евра во денарска противредност. Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш апелира до возачите да не престигнуваат на забранети места и особено не на полна линија и да ја доведуваат во ризик сопствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Ова пред се во вечерните, ранouтринските часови и во денови со намалена видливост, зашто значителен број од сообраќајните несреќи на отворен пат и годинава се случиле поради неприлагодена брзина или непрописно престигнување. Полициски службеници на СВР Тетово во текот на вечерта, сабота кон недела во периодот од 22 до 4 часот на поширокото полошко подрачје спровеле и акцијска контрола на возачи, дали и колку од нив ги управуваат возилата под дејство на алкохол. При контролата откриени и вкупно санкционирани биле 36 возачи, 24 во Тетовско и 12 во Гостиварско, кои управувале под дејство на алкохол, од кои кај еден возач биле измерени 2,89 промили алкохол во крвта. Сите возачи и прекршители веднаш се исклучени од сообраќај, времено им се одземени возачките дозволи и изготвени им се соодветни поднесоци. Во акцијската контрола адекватно санкционирани се 18 други видови сообраќајни прекршоци. СВР Тетово повторно со апел до младите и пред се за викендите да не седнуваат зад волан доколку претходно конзумирале алкохол и да не ја доведуваат во ризик сопствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот, но и да не возат пребрзо и да не пристигнуваат на недозволени места и начин. Со тоа ќе придонесат за подобрување на вкупната сообраќајна безбедност во регионот и пошироко, велат од СВР Тетово. Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!